Gradonačelnik od opština Vila Sace Kocevski na preskonferencija во присуство на медиумите изјави дека се сомнева во работата на јавното комунално предпријатие Дервен во период од 2010-та до 2016-та година. Загубите на вода се движат од 44,93% во 2008 година, 37,86% во 2009-та, за да паднат потоа на 36,26% во 2010-та, 36,9% во 2011-та, 33,48% во 2012-та, 35,55% во 2013-та, 30,74% во 2014-та година, 34,13% во 2015-та, 33,94% во 2016-та, 52 за послед нагло да пораснат на 52,78% од како сум јас пак градоначалник во 2017-та, во 2018-та 55,16% и во 2019-та 53,85%. Коцевски изјави дека општина Веле се позната по ефикасноста и од честноста во трошењето на средствата од граѓанскиот буџет. Овој принцип на транспарентност и отчетност мора да важи за сите институции основани од општината, вклучително и на јавните предпријатија, бидејќи тие се постојано предмет на анализа и ревизија на финансиското работење, со цел да се воспостави ред и домакинско работење на интересот на граѓаните. Водејќи се од овие принципи, градоначалникот изрази загриженост и сомнеж за транспарентното работење на јавното комунално предпријатие Дервен од 2010 година до 2016-та. Би сакал да ја известам јавноста дека одлучив до Министерството за внатрешни работи и до Основното јавно обвинителство во Велес да доставам известување за постојање на основи на сомневање за свесно и намерно манипулирање со податоци при изготвување на завршните сметки на јавното комунално предпријатие Дербен и заради тоа ќе барам да се утврди вистинската состојба и да се постапи според законот, почитувајќи ги правилата за презумпција на невиност. Градоначалникот додаде дека, прегледувајќи го билансот на вода во изминатиот период, се укажа на можноста за сериозно манипулирање со податоците во завршната сметка на предпријатието, а тоа се однесува на влезните и излезните податоци за водата, со цел да не се прикажат загубите во работењето на јавното предпријатие. Воедно тој истакна дека ги вратиле долговите на општината кон јавното комунално предпријатие Дервен, кои биле во висина од 1,5 милиони евра.